каков е ставот на американската администрација за преговорите за името меѓу Скопје и Атина и кои се опциите за Македонија на јулскиот самит на НАТО. Ова се само некои од темите за кои колегата Владимир Мирчевски денеска во Вашингтон разговараше со висок претставник на Стејт Департментот. Годинава првпат по многу години ССМ ќе излезе на улица. Верувам во неопходноста на овој првомајски протест и овој марш. Повторно ќе протестираат и оние малкумина кои изминатите години ја бранеа важноста на денот. Немаше ли нивниот глас да се слушне посилно и подалеку, ако излезеа сите заедно? Тензијата овде кулминира кога во март на скопјани ќе им пристигнат решенијата за данок, и бизарни и конфузни. Имам платено за 2017, ми испраќаат повторно опомена. Истовремено и поранешниот сопственик што ја продава, и за него има решение за данок на имот и за овој. Автоматски не сме поврзани ниту со катастрот, ниту со МВР. Тежнееме кон тоа да се поврземе, за да се подобри квалитетот на услугите кон граѓаните. Светиниколци навидум не се разликуваат од своите земјаци ширум Македонија, но веќе со децении на своите плеки носат тешко бреме. Бројот на заболени од канцер, и тоа најмногу од канцер на дојка. Првото нешто што го доживееш е смртта, значи соочување со смрт. Без егзактни податоци, меѓу светиниколци се во оптек најмалку три теории. Проблемот и нервозата се јавуваат токму тогаш кога сметките ќе почнат премногу да се мешаат. Некои луѓе навистина се недораснати. Немав намера да имам негативна дискусија, нити пак посебно да се заканувам. Саботажа.